За првиот потполно електричен модел на Lexus искористена основата и погонот од веќе представениот Toyota BZ4X, но користи некои зачини кои не се достапни кај поевтиниот близнак. Како што прилега на Lexus, дизајнот на веќе дефинираниот облик на каросеријата е многу попривлечен, зрачи со вистински премиум карактер, има поголема моќност и мноштво луксузни карактеристики. Маркантната маска на предницата со подобрениот отисок на фаровите и доработениот светлосен потпис на задниот дел делуваат моќно, како и да ги најавуваат промените во погонот што се направени да го издвојат од првородениот брат-близнак. За луксузно ориентираната изведба обезбеден е поголем капацитет на батериите и поголема сила. Подот на каросеријата за оваа пригода е домаќин на батеријата од 71,4 киловат часови, која може да се надополни од 20 до 80 проценти на станица за брзо полнење за 30 минути. Згоре на тоа, Lexus ветува дека капацитетот на складирање на енергијата во рок од 10 години нема да опадне под 70 проценти и за таа дава соодветна гаранција. Според податоците од производителот, автономијата е 440 километри, доколку електричниот кросовер е опремен со тркала од 18 инчи. Со поголемите 20 инчни има максимална автономија од 395 километри. Досегот може да варира и од четирите модуси на возење. Моќта на системот достигнува 230 киловати и го забрзува RZ 450e до 100 километри на час за 5,3 секунди. Максималната брзина е ограничена на 160 километри на час. Ентериерот, како и обично, елегантно е опремен, инструментите се јасно наредени, додека ергономијата е на високо ниво. За својот првенец во светот на батериските електрични возила, Lexus обезбеди акустична изолација на високо ниво за великодушно димензионираниот ентериер, ветувајќи дека бучавата од ветерот станува забележлива само над 140 километри на час. Списокот на асистенти на возачот е долг, зголемувајќи ја безбедноста во возењето на високо ниво. Вистинските љубители на акустиката може да се сладат со Mark Levinson аудио системот кој се контролира преку 14-инчниот централен дисплеј. Промовирајќи го RZ 450e, Lexus најави дека во следните две години ќе го опреми со новиот тип на управување без механичка врска помеѓу воланот и тркалата. Со оваа технологија, командите на воланот се испраќаат до тркалата преку електричен контролер, истиот принцип што се користи во аеронаутичката индустрија. Тој ќе има систем за управување на предните и задните тркала, наречен Direct 4, што ќе биде од голема помош во секојдневното користење без оглед дали се вози во урбани услови или на пат со свиоци. Lexus RZ 450e ќе почне да се продава од следниот месец во Европа и Соединетите Американски Држави. Тука е главната разлика која се однесува на купувачите. На стариот континент цената ќе се движи од 68 до 78 илјади евра, додека за американците најскапата изведба F Sport ќе чини 55.500 долари.